Ja bih naglasila jedan problem su godini što se vleče. To je neplaćanje to na penzijski staž. Znači, od mojih 20 godini je работа, ja si imam plateno oko 11-12 godina. Ti je 8 godini, 9 se propadnati u voda. Работе се прековремено, секоја сабота. Мол? По колку сати работи? По 8 сата, редовно по 8 сата, секоја сабота е редовно работна. За прековремени надници, прековремени сати не добиваме никаков надоместок плюс. Случува се и недели да се работи, и недели исто се плаќат како и секој друг работен ден. Ако си отсутен у недела, немаш и редовност. Кине се редовност за еден ден, ако отсутствуваш 1500 денара. Од платата. Ако си бил отсутен на болување, немаш заработено минималната плата од 9000 денара, платата ќе биде пуштена на транзакциска, меѓутоа, дело што треба да, што според нив не е заработен, до 9000 го враќаш назад на рака, у кеш. Може и по 1000 и по 2000 денара да вратиш назад, што фактички платата ќе излезе и 7000 и 8000, може би и 6000. На рака, у кеш, на шефови, на менеджерски тимови. Кога ние побараме К15 да ни се исплати за таа тековна година, кажаа ни дека пари нема и ни беше пуштено само 2000 денара. Што фактички тоа ни е К15 од 2000 денара. После тоа се случи, да бидат измавани две работнички. Најверојатно се биле као посочени или пак од нивна страна утврдено дека се тие на некој начин као некои организатори. Дори едната од нив имаше пуштено плата, а она беше на боледување и беше речено да ја врати целата плата. Она не ја врати платата. И ради тоа оправдување беше ради тоа што не ја вратила платата, а не е била заработена. Затоа избркана е од работа. Повреда на работно место. Колешката си седе дома, иде на лекар, окото ѝ беше повредено, сето тоа не ја ја кошта за лекови, за прегледи, од пробиште поштип на лекар. На крајо не ѝ беше исплатено ниту денар за боледување, што треба и 100% да биде платено тоа, повреда на работно место. Има, па и не, не. За жал не се ни побуни. Јас лично и реко да иде, да си потраже, барам, некој минимален износ, нешто, од тоа што потрошила она за пат, за терапии, за прегледи. Они и кажале дека болувањето не се плаќа. Ма викам, твоето болување е плюс повреда на работно место што треба 100% да биде платен. Леќа носише колешката, леќата и дури беше оштетена, мора и да ги смени и леќите, што е дополнителен трошок за неја, али никој ништо не презема за тоа. Има безброј случаеви на дискриминација, на газање на целото достоинство и работничко и човечко, низ годините, многу, многу. Нашата плата не е заработена, како што ни ја дават. Никогаш не ни е заработено, дека секогаш ни е дотирано. Така, тие зборови ги они употребуваат, вашата плата ви е дотирана. Секогаш ви ние дотираме за да дојдете до некој минимален износ на плата. Тоа го слушаме 20 години. А они за тие сите години напредуваат, знаеме колку многу. Мислам материјално, со објекти, со приориентирани у други дејности, гостителство, трговија, транспорт, шпедиции, градежништво, шешо не. А за ситните работи, мислам ситни, за нив ситни, као станови, кујки и коли, тоа е. А ние само за една гола екзистенција. Немаме ни за тековните месечни трошоци. Свеста, мислам дека кај луѓето уште не е доволно развиена и имат некој страх.
и се плашат. Мисля дека, ако, мисля дека ако, ако се подигнат малце, да реагират на нещо, дека ќе бидат избркани и дека веќе нема да идат, дека нема дека да работат, ќе останат без леп.